На прагот на сезоната на правење зимници, традиционалните есенски култури веќе ги има во изобилие на Тетовскиот зелен пазар. Потрошувачите задоволни од богатиот избор и квалитетот на понудените производи. Пазарот во Тетово секогаш важел за еден од најдобро снабдените во земјава. Избор има, премногу е на снабден. Пазарот е добар, цените се добри. Срамота е некому да кажам 20 динара пипер човекот. Ова сето 100 динари сум го платил, разбираш, а да се плашувам, разбираш, колку време тој ќе изгуби за да го собере овој пиперо. Башка вада и не башка сето тоа. Има пазарот, има све. Има и од зеленчук, и од овошје, и од све има. Пазарот во Тетово, као секогаш, бил разновиден и полн. Задоволен сум моментално од понудата. Да. Има квалитет, за разлика од други пазари, Тетово е, мислим, врв за снабденост. Пиперката ајварка денес на Тетовскиот зелен пазар се продаваше по цена од 20 до 25 денари за килограм, карфиолот 40 денари за килограм, корнишоните 50 денари, жолтата пиперка 3 килограми за 100 денари, а зелената 20 денари за килограм. Иако цените се слични на минатогодишните, граѓаните се поделени, за некого цените се високи, за некого ниски. Цените се добри, платите се многу мизерни. Нема работа, децата не се запослени, разбираш, имаме проблем. И тоа што е запослено зема многу малку. Конфекција зема 100, 130 евра. И тоа е. Паре има, некој рече дека нема, а кој што сака да се јаде, да купи, може да зема, нема проблем за тоа. А пазарот иде. Пиперот се продае, другите се продае. Што да ви речем друго? Секој има мобил дома. Чим имаш мобил 500 евра, 1000 евра, можеш и да јадеш. Цените се такви какви што се, одговараат џебот на македонски. Стандардно, ја мислим, ги држат цениве, нема поскапување. Квалитетот стандарден. Годинава единствено доматот држи повисока цена, бидејќи, како што велат продавачите, родот бил слаб како последица на неповолните временски услови. Но иако 1 килограм јабучар е 50 денари, индустрискиот домат може да се најде за 40 денари, а доматот со послаб квалитет за подготовка на домашен кечап се продава по цена од 30 денари за килограм.